За главени во деловникот и процедурата, пратениците си кои со своето толкување на деловникот од како СД сама побара прекин на расправата по точката за избор на членовите на Комисијата за избори и именувања и почеток на дискусија последната точка за избор на Собраниски председател на денешното продолжение на Конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. Јас барам поддршка од 10 пратеници за да овој предлог да се премине на четврта точка од дневен ред се стави на гласање во Собранието на Република Македонија и Собранието да одлучи дали ќе работиме по четврта точка од дневниот ред, бидејќи направивте сериозна блокада. Ова е сосема деловнички и за ова одлучува Собранието, а не председателот. Бидејќи се повикувате и влечете логика дека сте председател на Собранието се уште, барам поддршка од 10 пратеници за да се стави ова на гласање. Од ВМРО-ДПМНЕ, но и председавачот со Собраниската седница Трајко Велјановски реагираа дека на тој начин се крши деловникот за работа. Господин Олев Спасовски, да видиме коректно. Ова сме го правиле, при него читате целост. Претресот по точките од дневниот ред се врши според утврдениот редосед на дневниот ред. И тоа се кога сме го правиле. Кој ќе се утврди дневниот ред, се пријавувале пратеници, барале да Собранието одлучи, ја дури сум предлагал, иако сум бил председател на Собранието, немам право да ги скокам точките на дневниот ред, со согласност, со гласање на пратениците, сме скокале од трета на пета, од пета на осма, на десета, дванаеста. Но секојаш, ве молам, секојаш сме го правиле тоа од како една точка на дневниот ред целосно ќе биде исцрпена. Не може во текот на самата точка на дневниот ред да се скока на друга точка. Член 79, став 1, кој што вели Собранието не може да расправа по прашања за кој матичното работно тело и Законодавно-правната комисија не зазеле став. По четвртата точка, матично тело за тоа прашање е Комисијата за избори на прашања и именување. Тоа значи дека прво, не може да се затвори претрес, не може да се затвори претрес додека не се испразни листата на пријавени за говор. Второ, четвртата точка не може да се разгледува додека матичното тело не заземе став по клучното прашање. Затоа, од секогаш и до секогаш, прво се формирала комисија за прашања на избори и именување, па потоа се бирало председател на Собранија. Оливер Спасовски, Зијадин Сила и Џевдета Демини предлагаат да го кршиме деловникот и за да го изберат оној кој според деловникот молчаше во ова собрание. Нас да не замолчат кои сме пријавени за збор. Не може правилата на игра за една точка на дневен ред да се менуваат додека таа точка на дневен ред не заврши. Истакна на денешната собраниска седница Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ. Ова досега е невидено во собранието. Сакаме да упатиме апел да не се обидува никој да прави политичко насилство во Собранието и да остави процедурите да течат, изјави Илија Димовски по денешната предпладневна расправа во Собранието. Денеска во предпладневниот дел од седницата видовме класичен обид за грубо кршење на деловникот на Собранието на Република Македонија и обид за одзимање на најсветото право на пратениците, а тоа е правото на говор и правото на искажена мисла и политички став. Посебно заради тоа што се работи за обид со кој што не се кршат само пратениците, туку е обид за кршење на над 200.000 граѓани на Република Македонија, кои што секојдневно протестираат на улиците и кои што секојдневно апелираат нивните ставови и нивните ведувања за политичката состојба во Република Македонија да бидат јасно, гласно и прецизно искажани во Собранието. Овој дрзок обид со прекршување и со желба за одзимање на правото на збор е досега невиден во Собранието на Република Македонија. Ние сакаме да упатиме апел, никој да не се обидува да применува нити политичко, нити ефективно насилство во работата на Собранието на Република Македонија, да ја смири нервозата, да го смири своето нетрпение и да дозволи процедурите да си течат така како што досега секогаш во согласно со деловникот на Република Македонија тече. Секој обид кој што би одел спротивно на интересите на Република Македонија не може да донесе ништо добро.
Димовски посочи дека веќе укажале дека од ВМРО-ДПМНЕ имали информации дека СДСМ ќе се обиде да направи група обид, да ги спречат пратениците да говорат, и додаде дека на тој обид денес се приклучиле и пратениците од ДУИ.